По конститутивната седница на крајот од минатата, на почетокот од оваа недела, Советот на Обштина Кочани ја одржа првата работна седница на која се разгледуваа предлог програмите за работа на локалната самоуправа по одделни дејности за наредната година, како и предлозите за измена на програмите што се однесуваат за тековната година. Слично како и на предходната, и на оваа седница, уште пред да почне расправата, се појавија забелешки и загревање на атмосферата во советничките редови уште при читањето на точките од дневниот ред. Дилемата беше дали во предлог програмата што се однесува на располагањето со државното земјиште ќе се користи уставното име Република Северна Македонија или пак само Република Македонија. Со оглед на тоа дека повие што кажувате по однос на пета точка, предлог програма за работа во областно располагање со градежно земјиште во собственост, кај мене пишува на Република Северна Македонија на подрачето на Општина Кочани за 2020. Вие кажавте Република Македонија. Барам подитно да ми биде даден дневен ред како што имате и вие, а не на мен да ми дава со Северна, и да кажете дали ги ставате во заблуда колегите советници кои ќе гласат, дали гласат за поднос на точката која што вие читате или дали гласат поднос на точката која што имаме на неверет. Јас за тоа што не се гласувам со Северна, символично нема да гласам точката. Колега Венко, ќе те молам, значи точката ви каже и колегата Томе Солис. Ама како гласи точката ви, председателе? Дајте прочитајте, кажете зашо гласам. Продажба на градежно земјиште во на подрачјето на општина Кочани за 2022 година. Дали вие дискутирате кои сте? Ама како гласи точката, зашто треба да гласаме ние? Дај ве молам, кажете ни. Имате дали право, имаме неточен дневен ред? Имате право да гласате, зашо сакате произнесете. Не. Седницата продолжи со разгледување на предлог програмите за наредната година во областа на градежното земјиште, одржувањето на општинските патишта и улици, изградбата на фекални атмосферска канализација и системи за водоснабдување, располагањето со градежно земјиште како и за јавно осветлување, објекти за домување на лица од социјален ризик, изградба и реконструкција на речното корито на Кочанска река и програмите за развој на општина Кочани за периодот од 2022 до 2024 година. Исто така, во рамки на првата работна седница на Советот, се разгледуваа измените на предлог програмите за истите области за оваа година, како и ребалансот на буџетот и планот за вработување во библиотеката Искра. Со усвојување на ребалансот на буџетот на Обштината за оваа година, Советот донесе одлука Локалната самоуправа на Кочани од собствената сметка да ги плати каматите во висина од 130.000 евра за трошоците за превоз на учениците за период од 2012 до 2017 година. Поради законски предвидениот рок, според кој до 15 ноември може да се прави ребаланс на буџетската сметка за тековната година, советниците се најдоа во временски теснец за обврската одлуката да биде донесена токму на оваа седница. По обарањето да се даде конкретен одговор заради што се прави ребалансот и во кои области, од општинските служби информираа дека во прашање е долг за камати за ученичкиот превоз. Решение за издавање на нотарски платен налог, добавувач е Автоатом, доверител е Автоатом, должник е првото школо, средно училище Гошо Викентиев. По решението јас што го добив, ова решение е пратено 36.2017 година кај нотар. Тензијата на седницата се зголеми по прашањата зошто сега да се плаќаат долгови направени пред скоро десетина години и дали може да се најде друго решение. Жално е што таа камата е за долг направен од 2012 до 2017 година. Зошто директорите на тие училишта во тоа време не ги плакале факторите редовно? 2018 тај долг е предпоставувам исчистен, така? Сега нема целосно се исчисти. Значи жално е 130.000 евра, тоа се наши пари. Дали на буџет на општина, тоа се наши пари. Ќе одат за долг направен во периодот од 2012 во 2017 година, решение кој што чекало 4 години за да дојде сега овде на првата функционална седница која што имаме ние како совет и ние треба да гласаме за да пред се тоа се пари на граѓаните на Република Македонија да не ги вратиме во Скопје, туку да ги дадеме на Автоатом. Инаку јас овде имам слика
Нашиот градоначалник е доста близок со директорот на Автоатом. Оваа слика е направена за време на кампањата. Значи, јас порачувам до градоначалникот и до вас, колегите советници, да седнеме со директорот на Автоатом и ние ова не смееме да го дозволим. Значи, ние не смееме да дозволиме за долг кој што е подмирен пред неколку години. Сега тие пари, место да направиме фасада на училиште, место да направиме нови тоалети, ние тие пари да ги дадеме по основ на камати. Тај долг знаеме сите многу убаво како е направен, по какви цени. Тоа ми е целта. Да беа реални цени, ќе се плакеа нормално и немаше да има оваков долг. Дај да не даваме пас на нешто што знаеме сами дека не е во ред. Пак ќе повторам, тоа се наши пари, на сите нас. Не требало да дојде до тоа. Предходниот градоначалник го платил долгот што е многукратно поголем од оваа цена. Значи, сега не знам, не можам да зборам за предходниот градоначалник. Ама мислам дека и овој може да дојде до некој решение. По прекинот на седницата со пауза и смирување на страстите, се премина на гласање. При тоа со 10 гласа за и 1 против беше донесен ребалансот на буџетот. Со тоа, од сметката на Општина Кочани, ќе се платат околу 8 милиони денари на име камати за превоз на учениците. На втората седница на Советот на Општина Виница се најдоа повеќе точки од кои најважно беше разгледувањето на кварталните извештаи на буџетот на Општината за периодот од почетокот на оваа година до 30 септември. По нив, советниците гласаа едногласно со 15 гласа за. Според извештаите, вкупните приходи на буџетот на Општина Виница на крајот од овој квартал изнесуваат над 237 милиони и 520 илјади денари, или 70% од вкупно планираните. При тоа, основниот буџет е остварен со 61,5% во споредба со планот. Според структурата на приходите, најмногу пари се добиени од трансферите со над 81%, потоа недоначните приходи со 76%, даночните приходи со над 58%, а најмалку од капиталните приходи, односно близу 19% во споредба со планираното. Вкупните расходи на буџетот на Општина Виница за првите 9 месеци од оваа година се остварени во износ од над 217 милиони и 116 илјади денари или 64% во споредба со планираното. Од вкупно тековно оперативните расходи во основниот буџет се реализирани близу 45 милиони денари, а капиталните расходи во износ од 33,5 милиони денари, што представува остварување од 51%. Во кварталниот извештај за доспеани, а ненамирени обврски заклучно со 30 септември, искажани се неплатените обврски што Општина Виница ги има во износ од 23 милиони и 866 илјади денари. Во овој износ влегуваат неисплатените надоместоци на советниците по заемница од републичкиот буџет од 6 милиони денари, како и останати обврски спрема добавувачите. На седницата на Советот беше истакнато дека јавните предпријатија што се основани од Општина Виница во овој период немаат земено кредити. По препорака од Комисијата за здравство, од почетокот на оваа недела почнува примената на мерката според која за влез во објектите на граѓаните ќе им биде потребен сертификат дека примиле 2 дози вакцина или пак потврда дека прележале COVID-19 во последните 45 дена, сметајќи од денот на оздравувањето. Мерката е со цел да се превенира новиот бран од пандемијата, што во соседните земји е во полн замав. При тоа, Министерството за здравство упатија повик до граѓаните кои уште не се вакцинирани, што побрзо да го направат тоа. Од Комисијата за здравство пак, на крајот на минатата недела соопштија дека засега ќе нема препораки за нови рестриктивни мерки, со оглед што сегашните, како носењето маски, држење дистанца, често мијање раци и вакцинирање, се сосема доволни. Сепак, Министерот за здравство Венко Филипче најави дека е можно да се разгледува примена и на дополнителни мерки. Ке дискутираме и за други, евентуално, дополнителни рестриктивни мерки, кои што прво ќе се однесуваат на невакцинираните граѓани, имајќи предвид дека сега најголем терет во болничкиот систем се невакцинираните пациенти, или да се прошири критериумот за влез со најмалку 2 примени вакцини, односно целосна вакцинација, и за други места, настани, отколку што е тоа сега потребно.
Според податоците од Министерството за здравство, во предходното денонокие регистрирани се 285 нови случаи на COVID-19, а од почетокот на пандемијата во државата се дијагностицирани вкупно 209277 заболени. Досега како починати од последиците на коронавирусот се регистрирани 7328, а бројот на активни случаи е 8549. Општина Кочани го објави конкурсот за доделување 30 стипендии на студенти од јавните високообразовни установи во државата за студиската 2021-2022 година. Од 30-те стипендии, најмногу 5 ќе бидат наменети за студенти од ромската етничка заедница, 10 за студенти од социјално загрозени семејства, најмногу 5 за студенти запишани на факултети за медицински науки, а останатите стипендии за студенти кои постигнале висок успех во студирањето. Според условите на конкурсот, доколку не се пријават студенти од ромската етничка заедница, како и студенти запишани на факултети за медицински науки, или пак нивните пријави комисијата ги оцени како неприфатливи, тогаш бројот на стипендии распределен за овие категории може да се додели на студенти од социјално загрозени семејства пријавени по јавниот конкурс, а кои ги исполнуваат условите за доделување стипендија според редоследот на рангирање по бодови согласно изготвената ранг листа. Право на стипендија чиј месечен износ е 3000 денари имаат редовните студенти кои не повторувале година во текот на студирањето и кои не се корисници на стипендија или на кредит од други институции или компании. Од критериумите за доделување стипендии, успехот и материјалниот статус носат вредност според категоријата, а во сите категории 5 бода добиваат деца на самохрани родители и студенти со посебни потреби. Приоритет за добивање стипендија имаат деца кои до полнолетството престојувале во домови за згрижување. Студентите на Технолошки факултет, ветерина, хемија, биологија и на текстилно инженерство ќе добијат 5 поени плюс, бидејќи нивните струки се утврдени како дефицитарни. Пријавата и потребните документи се поднесуваат до едношалтерската канцеларија на Општина Кочани или по пошта, најдоцна до 29 ноември. Условите и критериумите за доделување на стипендиите, како и начинот за пријавување, веќе се објавени на веб страницата на Општина Кочани, како и на огласната табла пред Општинската зграда. Фолклорниот ансамбл Китка од Истибања викендов беше домакин на фолклорните смотри на ансамблите од источниот регион на државата. Според председателот на ансамблот Стојко Митковски, на площадот во Виница во рамки на настанот настапиле 15 ансамбли со повеќе од 450 учесници. Тие презентирале дел од богатиот фолклор од својот крај. Настанот е дел од редовните активности на ансамблот Китка, за кој дојде и ново признание. Големата награда од Венецуела, кој што е доделувал директоратот за култура и уметност, народна култура и традиција, од Венецуела, што доделува секоја година по 3 награди за секој континент, так, да повторам, за секој континент, и тоа награда за лидер и хореограф на фолклорно сценско презентиране на фолклорот, потоа ансамбл кој што го презентира фолклорот во својата земја и надвор од државата, и фестивал кој што го презентира фолклорот и народни традиции, и сите три награди, да бидеме горди, да се пофалиме, ги освои Македонија, и тоа од Македонија фолклорниот ансамбл Китка како ансамбл, потоа Стојко Митковски како постигач на фолклорни содржини, и меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско здравожио како на кој што се представува народната култура и традиција. Фолклорниот ансамбл Китка продолжува со редовните активности, а во тек е запишувањето нови членови. Тоа се однесува не само за ансамблот во Истибања, туку и во секциите во Спанчево, Облешево, Блатец и Виница, а наскоро и во селото Драгобраште.